Почитувани, не сме изненадени од денешната реакција на ВМРО-ДПМНЕ. Почитувани, не сме изненадени од денешната реакција на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е типично за нивниот ненаваден режим. Тие секојдневно се обидуваат своето насилство да го прикријат со приземни тези и со манипулација во јавноста. Вчера бевме сведоци како десетина хулигани на ДПМНЕ на половина час пред почетокот на трибината на СДСМ во Делчево дојдоа пред општинската организација на СДСМ и со тупаници го нападнаа претседателот на локалниот клуб на младите во Делчево. Потоа истите тие луѓе нападнаа и полицајка која се обиде да го спречи насилството. Прашањето е што бавеле тие насилници пред штабот на СДСМ непосредно пред почетокот на трибината. Што бавел претседателот на УМС на ВМРО-ДПМНЕ Делчево на истото тоа место и што бавеле луѓе од обезбедувањето на Комунална хигиена Делчево пред штабот на СДСМ. Бидејќи централата на ДПМНЕ во Скопје очигледно или нема поим, или не сака да признае што се случувало вчера вечер, најдово ќе биде да го побараат претседавачот на Советот на општина Делчево, кој денес му се извинува претседателот на СДСМ Делчево за вчерашната тепачка. ВМРО-ДПМНЕ шири невидена паника и невоза. Вчера нашата трибина во Делчево имаше повеќе од 600 граѓани. Тоа е одговорот за безидејноста и катастрофалните политики на Груевски и ВМРО-ДПМНЕ. Ние бараме од Гордана Јанкуловска да престане да изигрува партиски сервис на ДПМНЕ, туку треба конечно сериозно да ја свати улогата на полицијата како заштитник на граѓаните. Воспротивно, доколку државата не сака да ги заштити своите граѓани, нека не бидат изненадени ако граѓаните сами се организираат во сопствена заштита.